Македонците во Егеј и Пирин, една интересна паралела. Зошто Македонците во Егеј, во Пирин и во Турција не слушаат друга музика? Не слушаат друга музика освен македонската. Па тие и го учат македонскиот јазик. Чекај, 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 многу, многу важно прашање е ова. Едните се во Грција, така? Така. Другите се во Бугарија, третите во Турција. Така. Тие држави, значи, не им прават никаков притисок, никаква пропаганда. За музика не, во Грција. За друго, да, меѓутоа за музика ги оставиле што сакаат. Да. И тие се избрале. Некогаш имало, некогаш имало. Не, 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 има, не, не, не. Јас имам приметено. Само да не избегаме од темава, опасно е. Мислам, е опасно, внимавај. Да не избегаме од темава. Се случува песни, инструменталки да ги свират. Не, не, не. Пејачов не ги пее. Не, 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 тоа не, да не бегаме од темата. Пак ќе ти кажам. Сега нема тоа. Тоа било пред 50 години. Не, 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 имало и брзо, пред До пред 20, Добро е 30. Дека докаже. Не, сега, ама да, пак бегаме од тема, не бегај од темата. Добро, ајде. Таму се држави кои се начелно, нели, неблагонаклони кон македонштината. Зошто во Македонија, кај што ги имаме сите услови, тоа не е случај?